Од Собраниската фотеја во премиерската, Тала Џафери ја предводи техничката влада 3 месеци пред изборите. Одлуката ја донело Централното председателство на ДУИ на попладневниот состанок во партиското седиште. Председателството на предлог на председателот Ахмети предложи кандидат за премиер на владата на Република Северна Македонија, која што треба да стапи на сила согласно политичкиот договор од некаде 28 јануари, да е актуелниот председател на Собранието, господинот Талат Џафери, кој што денеска како име ќе биде доставено до коалицијски, односно до мнозинството, за да потоа се направат соодветните подготовки. Како компензација за изгубеното премиерско место, дознаваме дека на местото на Џафери во Собранието ќе седне досегашниот координатор на пратеничката група на СДСМ Јован Митрески. За ова премиерот веќе разговарал со Митрески, кој во моментов е во Франција на процесот Жан Моне, и тој се согласил да го замени Џафери. На ова веднаш реагираше опозицијата. Деспотот од Форино ќе остане запаметен по неговите кршења на законот, процедурите и незаконскиот начин на кој беше поставен на тоа место. Одбиваше иницијативи за референдум, ставајќи се во улога на врховен и уставен судија, а потоа редеше европски знамиња на сите штетни закони. Ќе остане запаметен и по неуставното и незаконското донесување на законот за јазиците. Сега е јасно зошто Ковачевски не се откажуваше од техничката влада. Дезертерот Ковачевски ќе биде заменет со нов дезертер Џафери. Премиерот синоќа во интервју не можеше да потврди кој ќе биде технички премиер, не откри ниту дали ќе настапат само со своите традиционални партнери или во коалиција со ДУИ и Алијанса за албанците. ДУИ па го овластиле председателот на партијата да продолжи со разговорите со политичките партии и да одлучува за евентуални коалиции за председателските и парламентарните избори. Шеф на Централниот изборен штаб ќе биде министерот Фатмир Бесими. За тоа што буџетот како што е кроен 24